Она што можеме да го кажеме е дека ВМРО ОКГ секојдневно го потврдуваат тоа што го зборувавме од самиот почеток. Враќањето на Артан Груби е дефинитивно дел од однапред смислено сценарио, чист политички дил, за што СДСМ зборуваше уште во декември минатата година и сега сите овие факти, цела ситуација која што јавноста ја гледа, го потврдува токму тоа за што алармираше СДСМ. Како знае ВМРО ОКГ што ќе проговори Груби, ако сѐ не е наместено? Како однапред знаат и најавуваат од партиска говорница што ќе каже, па дури и листи со имиња спомнуваат? Ова дефинитивно е класична режија која што ја гледа секако народот. Иста беше ситуацијата кога портпаролката на владата Марија Митева јавно на телевизија кажа дека однапред знае како ќе заврши судски процес против Андреј Жерновски. Кој тоа однапред знае судски пресуди? Само тие што ги договараат. Театарот со Груби започна на граница, со очила, насмевка, секако со камери, само црвен килим недостасуваше и можеби и Христијан Мицкоски лично да го пречека. Прво имало безбедносна проценка, па немало безбедносна проценка, дале МВР јанаба, па не дале МВР јанаба, имало странски служби, сега слушаме немало никаква проценка. Тогаш врз основа на што обвинителството донело одлука? Кој ја нарачал оваа одлука? Мицкоски на телевизија елиминира јавни обвинители, тоа го гледа јавноста, негов советник се назначува за судија и на сите веќе им е јасно кога ги гледаат сите овие фактови кои што говорат и докажуваат дека станува збор за однапред смислено сценарио и за политички дил.